Голем е интересот за читање на книги во летниот период, особено од повозрасните корисници, информираше денеска директорката на Градската библиотека Тане Георгиевски, Марија Спасовска. Иако е лето, тоа не значи дека се бара полесна литература, туку се читаат сите жанрови, посочува Спасовска. Нова набавка на книги е предвидена кон крајот на годината. И ме радува тоа што, нели, имаме и во читалната студенти, имаме огромна посетеност од нашите корисници. Тука на шалтерот, мислам, баш ме радува. Повозрасните се поактивни членови моментално. Но они, нели, имаат создадено навика на читање и ја негуваат и тоа е, нели, едно убаво доживување нивно што навистина доаѓаат, нели, со баш она книги што ги бараат, со список. Оваа година, зборуваме, нели, од почетокот на годината до сега, во оделот за возрасни имаме 726 нови корисници на нашите услуги и на детскиот оддел 691 член нов. А вкупно членови во, нели, во електронскиот систем на библиотеката се околу 20.000. И очекуваме, нели, зголемување поради почетокот на учебната година, имаме зачленување на учениците, малку поактивно и ќе ја популаризираме книгата, да, нели, и членовите, и кај малите да создадеме навика за читање, што ете ќе ги развие, нели, нивните и јазични способности, и мисловни, и изразувањето воопшто. Набавка на книги ќе имаме дури во декември, ама ќе имаме оваа година. Во соработка со издавачките куќи, нели, сето тоа си бара свои претходни подготовки, веќе сме во тек со договорите, така што само ќе остане времето кога треба да ја направиме набавката. Ние веќе имавме еден летен мини саем со антолог. Сега со Сакам книги сме во преговор да, нели, да ја посетат библиотеката, да организираат еден мини саем исто, а промоции секако и имаме, нели, следува месец на книгата, каде што секако дека ќе се потрудиме, нели, промоцијата да биде со се авторот за, нели, подобар пристап на самите дечиња кон литературата, кон пишаниот збор. Имавме и презентација, соработка со една библиотека од Штип, промовиравме една сликовница, ги покануваме дечињата од Градинка, возрасна група. Така што ќе се потрудиме, нели, да секако промоциите и остануваат, ама ќе се потрудиме тоа да биде малку, нели, поразлично и да го достојно за она што и библиотеката треба да го представи. Важно е да читаат, пак ќе напоменам, затоа што едноставно тоа е богатство, нели, на самиот јазик, кое што треба да го развијат за да можат да се изразуваат подобро, да размислуваат, да побогати се, а јазикот е богатство. Иначе читател сум од седмо, осмо одделение, па поред нешто авантуристично, нешто научно, нешто вака, нешто така, професионално, инженерски. И сега, пошто сум пензионер, се враќаме на почетокот. Па за мене лично книгата секогаш е добра, само зависи од која област. Е, сега, ако се занимавате со некои професионални работи, ќе ви треба стручна литература. Ако имате време за разонода, ќе читате нешто што е интересантно. Е, сега зависи, акционите, трилерите, така се поинтересантни. Меѓутоа, може и сѐ што се чита. Овие младите генерации со оваа електроника што е на располагање сега, прави голема грешка. Значи, наместо да седат на овие фејсбуци и овие социјалните мрежи, подобро една книга да прочитаат за недела.